Предавството на мајковината, татковината, дедовината, бабовината на Заев е резултат на процес чија ескалација е поттикната од најдлабоките корени на неговиот ген. Благодарејќи им на неговите соселани, сега сите треба да знаат дека тој не е тој што се представува. Ако тој, господин Заев, како го нарекуваат некој, јас не го нарекувам Заев, затоа што сум јас од Муртино, јас знам неговата фамилија, јас знам и прабаба му од Албанка, јас сум 78 години човек. Неговата праба беше Албанка. Ова фарпантно сознание беше доволно дел од уставните експерти принципиелно да му сугерираат на председателот да не му го дава мандатот. Се додека Заев не обезбеди копија од турските архиви, со која ќе го докаже своето потекло и слика од свадбата на прабаба му. Сепак имаше и такви кои беа на висина на професијата, укажувајќи дека Иванов ќе го сгази уставот ако го условува мандатот. А вели тој што ќе ми даде 61 подпис. Ќе го добија мандатот. Добро, ќе го добија мандатот, но тој го врзува сеа со добивањето на мандатот со уште два услова, како што кажавте. Извинете, ама и тоа е исто така надвор од уставот. Председателот ја прифати оваа колегијална забелешка, но тогаш во јавноста се прочу дека таму некој, во некоја туѓа земја, се закануваат, туценуваат и се обидуваат навидум стоеки простум покрај кујната, да стават нешто врзионака за вриеното македонско лонче. Ако застанеме цврсто и се слушни нашиот глас, и да не седиме и да не стоиме мирни, сигурно ќе можеме да му го клаиме капачето. Ваквиот очигледен атак врз македонската чорба од странски држави и од странски државјани ги вознемири домашните соседи. Почна и тие да стравуваат дека ќе биде продадено името, химната, грбот, ама најмногу ги беше доболено за јазикот, за едничкиот, македонскиот. Види шта се дешава у Македонија, јас сам србинка, овде живим 36 години, али ово што Заев хоче да уради, тоа е срамота. Оваа недвосмислена порака дека Заев атакува и врз македонскиот јазик беше капката што ја прелеа чашата. Иванов ја спаси Македонија, експертските хомодуплекси само лесно прешалта во рикверц. Господинот Ѓорги Иванов не само што не го прекрши уставот, не само што не отиде надвор од уставот, туку покажа како треба да се брани државата, како треба да се бранат националните и државните интереси на Република Македонија и како треба да се почитува уставот на Република Македонија. Тоа што некој не се почитува себе си и си ги гази собствените ставови не значи дека не треба да се почитува императивната уставна норма. Но целта е оправдана бидејќи конечно некој мораше да му каже на светот дека измислени ликови со непознато потекло не може да му ја кројат судбината на овој древен народ. Кога ќе се спомне Македонија, се мисли веднаш на Македонија од минатото, која некогаш била империја, и тоа не некоја малечка, туку светска империја. И од тие причини целта и намерата е да исчезне тоа име, плашејќи се дека еден ден може би ќе воскресне пак некаква си таква империја како што била. И на крајот, империјата го возвраќа ударот. Проста е работата. Бандити треба да одат у затвор. У една реченица, колку збори? Во таа една реченица има само 6 збора и 25 букви од македонскиот јазик. А него, навидум го бранат, оние што според толковниот речник, во таа реченица гледаат само многу, многу нули.